Откако младата екипа на Осогово се калеше против силни праволигашки екипи, во кои резултатски не помина добро, вчера конечно се разигра против гостите од Радовиш, екипата на Детонит, и оствари убедлива победа од 6-2. Центрафорот Тодоров ги покажа своите реализаторски квалитети со постигнати 3 гола. Два пати прецизен беше Атанасовски и еднаш Манов. Но оваа средба во родовите на Осогово заигра неколку засилувања кои оставија солиден впечаток, иако со таков противник тешко може да дојде до израз вистинските квалитети. Денови во Осогово е во завршна фаза на подготовките на престојната фудбалска сезона. Меѓутоа, пред стартот на првенството, жолто-сините ќе одиграат дуел за купот на Македонија против Штипска Брегалница, и тоа веќе на 16 август. Исходот од овој натпревар не би требало да ги преокупира премногу фудбалерите на кочанскиот второлигаш, бидејќи купот не е приоритет во првата сезона. Па сепак раководството на клубот и фудбалерите немаат намера пред време да истакнат бело знаме во знак на предавање, туку ќе се обидат да го изненадат фаворитот.